Земјотрес со јачина од 2,5 степени според Рихтеровата скала, утрово, 2 минути пред 9 часот го стресе Делчево. Според Европската сеизмолошка станица, епицентарот на земјотресот бил во Делчево, на длабочина од 2 километри, а истиот е почувствуван и во соседна Бугарија, јавуваат тамошните медиуми. За среќа, земјотресот бил со слаб интензитет и не предизвикал никакви последици. Ова е добра вест, зашто Пехчевско-Делчевскиот регион е означен како еден од најтрусните региони во државата. Ако збориме и источниот регион, Валандово и горе Царево Село се проблематични. Тај, значи, сега таму има еден струмски расет, паралелен овај што мине по Струма и попрашно сечат. А така да, пак ќе речем, раседи има, ама тај, не дај Боже, не се активирал веќе 100 години, нема вајда и да се активира. Освен во Делчево, вчера во неколку наврати се тресеше земјата и во Скопје. Ова е продолжение на низата земјотреси кои беа регистрирани минатиот месец, но засега нема објаснување на што се должат тие.